Вешта жена во Делчево по 15-ти пат. Сабота со почеток во 19 часот 15-та година поред ке се одржи манифестацијата Вешта жена. Од Обштинската организација на Вешта жена од Делчево, Весна Јовановска и Ленче Ангеловска велат дека се е подготвено. Годинава ке се надпреваруваат три домакинки, а една ке учествува како гран-при. Вештите раце на надпреварувачките ќе ја покажат својата умешност во готвењето и декорирањето, а најдобрата од нив со најмногу освоени поени ќе го представува Делчево на регионалниот надпревар Вешта жена 2013. Манифестацијата Вешта жена во Делчево ќе се организира по 15-ти пат. Оваа година ќе ја организираме во ресторант Либеро. Имаме 4 учеснички, една гран-при и 3 нови учеснички. Во 19 часот картите се пуштени во продажба. Картата изнесува 350 денари. И оваа година, како и секоја година, организацијата на Вешта жена од Тетово, седиште во Тетово, тие доаѓаат од таму и имаме од цела Источна Македонија во жири, во кое учествуваа жени кои се биле предходно надпреварувачки во Вешта жена. Инаку жените се сите наградени. Значи, сите се победнички, сакам да кажам. Првото место го носи онаа жена која што треба да биде учесничка во на републичка манифестација во Тетово. Тоа зависи од вкупниот број на поени од жирито и заедно со публиката. И годинава на манифестацијата Вешта жена организаторите предвидуваат богата лотарија, на која главна награда ќе биде патување, заедно со сите жени учеснички на манифестацијата од цела Македонија.